Според последните статистички податоци, дури 83.000 Македонци се регистрирани како зависници од алкохолот, со загрижувачки пораст на младата женска популација. Станува ли македонската нација зависна од алкохолот? Стојан Мечев е лекуван алкохоличар. Со гордост раскажува дека веќе 11 години е чист, со што, како што вели, се спасил и себе си, а и целото семејство. Повеќе страда околината него тие се веќе како суви алкохоличари ги нарекуваме. Се знае едно семејство кај што има алкохоличар како го доживува денот. Во земјава од поодамна била изготвена и национална стратегија за борба против алкохолизмот, но до ден денес таа не заживеала, па тоа отсуство на координација ги создава овие поразителни податоци дека стануваме нација зависна од алкохолот. Генерално треба, како по примерот на блиските држави, да ги заживее клубовите на лекување алкохоличари, затоа што овие клубови, скоро секоја општина би требало да финансира по еден професионалец кој што ќе се занимава со оваа проблематика. Инаку во земјава постојат седум клубови на лекувани алкохоличари, што според стручњаците се премалку, ако се има предвид енормното зголемување на бројот на алкохоличари, кое добива загрижувачки размери.